Значи, на 12 ноември поаѓаме за Америка, каде што во Санта Барбара на 17 ноември ја играме представата Хенри VI третиот дел, но меѓутоа тука не застанува нашата приказна. Ние во меѓувреме успеавме со малку среќа да изменаджираме уште едно гостување. На едно 4 сати летање од Лос Анджелес се наоѓа градот Пуебло во Мексикот, каде што се одржува еден меѓународен театарски фестивал, што се вика светски театар, така се вика фестивалот, каде што ние добивме покана и после нашиот настав во Санта Барбара, кај нашиот драг пријател Џон Блундел, кој има своја театарска компанија, да се вика Литмун, и каде што ќе ја играме представата, одиме во Пуебла, на едно 2200 надморска висина, каде што на 21 и на 22, значи ќе дадеме две представи во рамките на фестивалот, што се вика уште наш повторувам светски театар. Фестивалот инаку трае 10 дена, има исто толку компании од светот кои се присутни таму. Единствени представници од југоисточна Европа сме ние, од Македонија, значи